Европската комисија работи напорно преговорите на Македонија со ЕУ да започнат во декември, велат од кабинетот на еврокомесарот Вархеи за ТВ24. На средбата Вархеи Османи во Брисел, од Европската комисија велат дека дипломатите разговарале за тоа како да се движи напред патот за отворање преговори на Македонија со ЕУ до крајот на годината. Нашиот став останува непроменет и двете земји, Северна Македонија и Албанија, ги исполнија условите и сега Европската унија мора да го исполни ветеното. По изборите во Бугарија и Северна Македонија се надеваме дека ќе видиме брз напредок на теренот. Комисијата ќе остане во контакт со сите релевантни страни и ќе продолжи да работи со словеничкото председателство со цел да ја постигнеме нашата заедничка цел да ја одржиме првата меѓувладина конференција со Северна Македонија и Албанија уште оваа година. Шефот на дипломатијата Османи пак вели дека во Македонија е клучот за деблокирање на целиот регион и ги повика сите чинители во државата да работат заеднички за старт на преговорите. Османи смета дека изборните процеси во Македонија и Бугарија создадоа предуслови за надминување на разликите. Да, првиот ден после тие изборни процеси доаѓам на дводневна работна посета во Брисел за да се сретнам и со мојот колега од Република Бугарија, меѓутоа и со високи представници на Европската унија, за да ги утврдиме наредните чекори во пресред на декемврискиот самит на Европската унија како една можност за започнување на преговорите. Се разбира дека нема да биде лесно, но оттука придонесот на секој во отварањето на ова ново поглавје за државата кое што ќе ја приближи на еден чекор до Европската унија ќе биде од суштинско значење. Дводневната дипломатска офанзива Османи денеска ја заокружи со средби и со копредседавачот со заедничкиот парламентарен комитет помеѓу ЕУ и Македонија Андреас Шидар, како и со известувачот за Северна Македонија Илхан Кјучук.